Почитувани, добар ден. Ние започнуваме со програмата Радио што се гледа. Денешен наш гостин, наша драга пријателка и соработничка е Даниела Цветановска од организацијата Лак Агро Лидер, а ќе разговараме за една тема која што и после толку години е актуелна. Проектот се вика Низ призмата на другиот, мир и помирување. Само за себе како наслов може би не значи ништо, но кога ќе чуеме за што по-конкретно станува збор, верувам дека ќе предизвика внимание кај сите. Добро ни дојде. Добро ве најдов и ви благодарам за можноста да можеме да го презентираме проектот и да се подсетиме на сето она што ни го донесе минатото, меѓутоа е уште актуелно, како што кажавте. Насловот е многу интригантен, бидејќи станува збор за нешто што се случило од поодамна, но во секој случај низ призмата на другиот, кога ќе се рече, навистина во денешно време е тешко да се влезе во челите на другиот или да се гледа другиот низ наша призма. На каков начин се реализира овој проект, зошто токму тој наслов и таа тематика и кој се ќе биде вклучен? Проектот Низ призмата на другиот некако наслов дојде сосем спонтано. Обично ние како организација насловите ги пишуваме на крај на подполнувањето на апликацијата, па така беше и со овој. И во цело време додека ја подготвувавме апликацијата, го имавме моментот на како се чувствувала другата страна, како се чувствувало другото семејство, како е од моја гледна страна, како е од другата гледна точка, па и така некако спонтано дојде да биде тој наслов низ призмата на другиот, зашто не секогаш само ние сме тие кои што го доживуваме нешто и го чувствуваме, туку секогаш треба да се види малку и другата страна со тоа што и ние сами да си направиме само евалуација на самите себе и понекогаш да се ставиме на местото на другиот за да видиме како и другиот се чувствува, како ги доживува работите и како се тоа влијае врз општеството и врз секојдневниот живот на другиот. Во центарот на вниманието на овој проект е одреден настан, немил настан или конфликт, поточно, кој што се случи пред многу години. Се надевам дека поголемиот дел од луѓето, жителите на Македонија го имаат заборавено, но одредени не го забораваат. Зашто по-конкретно станува збор? Конфликтот во 2001 и покрај тоа што веќе се поминати 21 година од тогаш некако изгледа како заборавен настан, меѓутоа, да бидам искрена, морам да кажам дека не е заборавен настан. Сеќавањата се уште многу свежи, влијанијата кои што ги има општеството врз поединците се уште многу свежи и некако помладата генерација, не дека и толку не е заинтересирана во однос на овој дел, меѓутоа, кога има конфликти, тие се се поголеми и се подлабоки. Како бројка се помалку, меѓутоа, тие што ги има се многу поголеми и многу подлабоки. Самото тоа 2001 сите повозрасни генерации го знаат и го памтат, генерално како немил настан, значи и од призмата на другиот, значи зборуваме за различните националности, македонци, албанци, турци, срби, бошњаци, роми и сите националности, малцинства кои што ги има во нашето општество, и некако секогаш го предизвикува тој момент на штрекнување, леле што ни се случи во 2001 година. Оно што проектот на што се фокусира проектот е токму тоа. Значи, да не ги заборавиме тие сеќавања и тие немили настани кои што се случиле во 2001 година и да можеме да им ги пренесеме на младите, односно да им ги пренесеме во позитивна конотација и со позитивна мисла. Преку искуството, во овој проект се вклучени жените и младите, генерално од Пелагонискиот регион, со тоа што според истражување е покажано дека жените се помиролјубиви од мажите и дека секогаш, дури надвор од воен конфликт, како што ни се случи во 2001, дури и во секојдневните конфликти, жените се секогаш тие кои што ги помируваат едната со другата страна или секогаш се тој медиатор помеѓу маши дете или помеѓу две деца, па заради тоа сакавме да ги вклучиме жените и да ни бидат главен акцент жените. При тоа, вклучувајќи ги и младите, со тоа што тие ќе им го пренесат влијанието и примерот кој што го има во 2001, со конфликтот во 2001, меѓутоа, како што кажа, во позитивна конотација, за и младите да станат свесни, иако младите не го знаат
и не ги чувствуваат влијанијата и се што се случи во конфликтот во 2001, меѓутоа преку раскажување на тие личните приказни од жените, да може и тие да го видат, да го видат конфликтот како изгледаше во 2001 и да знаат дека никогаш не треба повторно да дозволат да се случи тоа. И тоа не е вклучително македонци, албанци, турци, роми, бошњаци и сите националности кои што се. Зашто војниот конфликт не удира само по една националност, туку по сите националности, по сите семејства, по сите млади, по сите жени и генерално врз целото општество. Во кои општини се спроведува проектов и на каков начин тоа се прави? Од кога сте почнати со активностите? Навистина делува многу интригантно и верувам дека вие, ако не сте 100% внесени во проектот, нема да можете ни да го реализирате онака како што вие вам во план. А исто така е интересно да се спомене дека учествуваат во проектот жени, девојки кои што биле практично индиректно вклучени во тие случувања во конфликтот 2001. Да. Како што кажав, многу ни беше битно да ги вклучиме жените и жените преку свои лични приказни да ги пренесат искуствата и доживувањата, немилите и негативни доживувања кои што ги имаат. Најпрво тоа го направивме на фокус групи. Но да почнам од почетокот на прашањето, проектот се реализира во Пелагониски регион, меѓутоа како најтаргетни општини ни се Кривогаштани, Долнини, Крушево и Прилеп. Со тоа што направивме две фокус групи, една во Долнини, една во Крушево. Во Долнини беа вклучени жени од Долнини, од општина Долнини, од општина Прилеп, додека во Крушево беа вклучени жени од Крушево и од Кривогаштани. Целта на фокус групите беше да дојдат жени да ги раскажат своите лични приказни и да ги споделат со останатите. Верувајте дека морам да кажам, јас присуствував лично на тие средби, тоа беше еден толку емотивен момент, каде што, пак ќе кажам, тие сеќавања се толку свежи и толку допираат до слушателите и до тие кои што присуствуваа на тие фокус групи, што некако после фокус групите јас почнав да се запрашувам зошто ние подзаборавена оваа тема. Треба да ја актуализираме, меѓутоа не во негативна конотација, туку во позитивна конотација, да ги кажеме и да ги споделуваме сите тие болни прашања и болни точки кои што се, за да бидеме сигурни дека никогаш понатаму нема да се случат. Од фокус групите произлегоа сите тие лични искуства и доживувања, меѓутоа ни беше многу важно жените да ја почувствуваат таа комфорна зона, односно да може да се отворат и да си ги раскажат своите приказни, за после тоа да може да ги споделуваат и на младите. Паралелно со тој процес, ние ги вклучивме и младите, со тоа што најпрво направивме обуки за да знаат најпрво што значи мир, што значи помирување, како да ги разрешуваат конфликтите и што значи тоа да бидеш во близок контакт со деца и со млади од друга националност и како да соработуваш и да комуницираш со нив. Со тоа што тие обуки произлегоа, ние ги нарековме мировни амбасадори, кои што понатаму продолжија да делуваат во нивните заедници, во нивните училишта, а во меѓувреме организиравме заедничка работилница, на која што работилница беа жените и вклучените млади. Е, тука веќе беше една поинаква приказна и еден поинаков момент, каде што ако веќе на фокус групите ги имавме жените кои што раскажуваа толку емотивно и буквално си ги отворија срцата поврзани со конфликтот во 2001, веќе на работилницата, на заедничката работилница меѓу жените и младите, се чувствува многу послободно и многу попозитивно ги пренесоа сите тие искуства, со што како генерална поука се излезе тоа дека ние ги доживеавме сите тие работи кои што ни се случија со конфликтот во 2001, не гледајќи го фактот кој е виновен и зошто сето тоа се случи, меѓутоа пак како што кажав, сите се вклучени, цело општество, сите семејства, независно од која националност, им го пренесоа тоа на младите, а младите многу добро пак го примија тоа. Дури на почетокот тие не беа ни свесни, па добро, што се случи со конфликтот во 2001, зошто тоа се случи, прво ги поминавме сите тие прашања, за после тоа веќе да се навлезе во суштината дека суштината на конфликтот, на било кој конфликт, не само во 2001, се
преживувањата и случувањата кои што најправедно стануваат во нас како поединци, а после тоа сето тоа се рефлектира и врз целокупното општество. И зошто да го поминуваме сето тоа понатамо, кога може младите, пошто се иднината на нашата, на нашата држава, на, на, на цело општество, тие понатамо да го, да го носат тоа и да живеат со тоа дека конфликтот е многу лоша работа и доживувањата кои што се, ако може да бидат два дена, два месеци или две години, сепак се носат трајно цел живот во, во нас самите, а ги рефлектираме понатамо и во сите други аспекти на општеството. Генерално, значи, пораката е да не се повтори, но во секој случај интересна е работата со младите, особено бидејќи станува збор за генерации кои што ниту знаат, ниту биле родени тогаш 2001 година. Каква беше реакцијата од нив, од нивна страна, бидејќи рековте дека најчесто може би првпат слушнале за, за тоа, и напоменавте дека има мировни амбасадори. Што ќе значи тоа, на каков начин тие понатамо ќе делуваат и како понатамо ќе се развива проектот во смисла на тоа, дали ќе има одреден производ кој што ќе значи како, не знам, програма за делување или одреден прирачник како да се делува, бидејќи сепак Балканот е Балкан, кај нас секогаш е жешко и секогаш има одредени моменти кога сме на работ. Да не се повтори, уште еднаш. Да, да не се повтори секогаш да го имаме моментот да гледаме низ призмата на другиот, не само низ нашата призма. Како што кажав, младите, дел од младите беа изненадени, затоа, ајде сега пак да почнеме од почеток, што е конфликтот, зошто се случи, кога се случи. Меѓутоа, оно што е интересно, што можам да го кажам е дека младите од македонска националност беа многу помалку запознати со конфликтот во споредба со другите, со другите млади од другите националности. И баш поради тоа ние вклучивме млади од различни националности за најправин да може да се спојат тие, да ја стекнат довербата која што ја имаат и треба да ја имаат во групата, и после тоа веќе да ги обучуваме за да постапуваат понатаму како мировни амбасадори. Младите беа повеќе во насока на за конфликтот дека се зборувало во нивното семејство, дека се кажало. Значи, верувајте дека од сите млади кои што беа вклучени, никој не каже никаква позитивна работа. А имавме млади од македонска националност, албанска, турска и бошњачка националност, и ниту еден од нив не кажа некое позитивно искуство. Тоа е точно она што го кажувам, дека конфликтот ги допира сите. Конфликтот не познава националности, не познава вакви или такви семејства, туку ги допира сите и го допира цело општество. Довербата во групата на работилницата се стекна, значи довербата помеѓу младите и помеѓу жените. Дори младите ги прашуваа и жените, а вие како постапивте? Значи имаше толку лични приказни, а вие како постапивте? А зошто? И љубопитност. А зошто вие не појдовте негде и да му кажете да не го прават тоа? Значи имаше дури и такви моменти, верувајте, пак ќе кажам, и сега дури зборвам, ме допира нештова, па камо ли таму додека бев присутна за сето тоа да го слушам. Довербата помеѓу групата се стекна, младите се најпрво ги слушнаа приказните и после тоа на дополнителните обуки ние ги обучивме, ние заедно со вклучен експерт ги обучивме да бидат мировни амбасадори. Ние си ги нарековме мировни амбасадори, поради тоа што тие понатаму треба да делуваат и ќе делуваат во, во нивните заедници, со тоа што ние подпишавме меморандуми за соработка со вклучените општини и со комисиите за заштита од дискриминација и со комисиите за еднакви можности во општините, со тоа што училиштата се согласија во меморандумот кој што го подпишаа, се согласија сето она кое што мировните амбасадори го научија на нашите обуки кои што ги организиравме, исти такви обуки тие мировни амбасадори да им пренесуваат на младите кои што се во нивните училишта. Веќе можам да кажам дека имаме позитивни примери, училиштето во Крушево и училиштето во општина Долнини веќе почнаа со со сите тие презентирања на на мир, на помирување, на сите тие вежби кои што ги научија, и тоа ќе продолжи понатаму со тоа што во договор со училиштата и со подпишаниот меморандум ние се договаривме барем една, минимум еднаш месечно училиштата на класен час да спроведуваат по една активност која што е поврзана со мир и помирување, а дополнително на ова
Ево тек изработка на прирачник, кој што прирачник понатаму ќе се користи како алатка за наставниците. Значи, поентата на прирачникот не е да биде само теоретски дел, кој што ќе остане некаде и нема да допре до некоја голема група и да ќе биде заборавен, можеби некогаш кога ќе се средуваат полиците, па тогаш ќе се види. Баш поради тоа имајќи го тој дел во предвид, предвидовме прирачникот да биде еден дел, еден сосем мал дел теоретски дел, меѓутоа повеќе да биде практичен дел, односно дел со вежби, конкретни вежби кои што наставниците ќе може да го користат. И ова што претходно го кажав дека по минимум еднаш месечно ќе се одвива по некоја вежба и по некоја активност поврзана со мировно образование, вежбите ќе бидат токму тие кои што ќе бидат наведени во прирачникот. Со тоа знаеме дека мировните амбасадори се сега, може би по 2-3 години нема да бидат повеќе во училиштето или во заедницата, меѓутоа прирачникот ќе биде тука, наставниците ќе бидат тука, ќе бидат обучени и сето тоа понатаму ќе го реплицираат и на други деца, односно цело време да биде жива и актуелна оваа тема на мир, помирување и на решавање конфликти. И преку конкретни вежби, кои што се интересни за младите, да може да се допре до младите. Еден предлог од моја страна, мировните амбасадори да им држат работилници на политичарите. Бидејќи толку многу сме разединети по сите основи во општеството, што навистина има потреба за такво нешто. Јас ми останува да се заблагодарам, навистина интересен проект и би сакала да ги имаме во програма и некои од тие деца, млади и жени кои што имаат што да кажат во однос на проектот. Тоа да оставиме на вас, зависно од активностите кои што ви се планирани во рамките на вашите плани програма. Во секој случај, навистина убава идеја и актуелна, затоа што кај нас реков секогаш актуелна таа како идеја за мир и помирување, особено кога се подсетуваме на конфликти и настани што се случиле во минатото, да не се заборават, но и да не се повторат. Благодарам за твоето гостување. Благодарам и за можноста да може да го презентирам проектот и да упатам уште еден апел, дека мирот и помирувањето е она што не прави да бидеме посилни, заеднички да делуваме и да си го направиме општеството подобро за живење за сите нас, не гледајќи националности, возрастни групи, пол, род, раса и така натаму. Ви благодарам уште еднаш. Благодарам.